Струмичкото поле има потенцијал за откупен расаден центар, велат агропознавачите. Квалитетната почва, топлите температури, влажноста на воздухот во Струмица и Струмичко се почетните фактори кои можат да обезбедат основа за добро расадно производство. Надлежните кои редовно се на терен кај производителите велат дека струмичките земјоделци немаат навика да купуваат расад. Најчесто истиот си го произведуваат тие самите, што би можело да доведе до нецелосно остварено производство. Уште нашите производители тешко го прифаќаат тој начин на производство, од аспект да купаат, да купат, затоа што, еве, од аспект на, пак на финансиска моќ, можам да кажам, затоа што парите треба да ги дадат одма, а овде со расадот, па прво семе ќе купат, па полека, па другите работи и така, значи, трошокот може би и поголем, но не е наеднаш. На рати. Да. Таков откупен расаден центар има во Кавадарци. Значи, доколку сакаме да произведеме, односно да имаме добар расад, најдобро би било да си обезбедиме расад од расадопроизводен центар. Значи, од специјализирани оранжерии кои што се бават со таа проблематика и каде што ги даваат тие посебни специјални услови за производството на расад и каде што нема да имаме буквално никакви проблеми и со самото расадување на таквиот расад, веднаш растенијата стартуваат и со тоа даваат, значи, еден голем процент, не имаме дека ќе обезбедиме квалитетно производство, значи како што е квалитет, така и квантитет, односно висок пренос. Во високо развиените земји, производителите на земјоделски производи го купуваат расадот токму од вакви откупно-расадни центри, а од соседството овој начин на добивање расад е најразвиен во Албанија, додека Грција како наш сосед најпрва започна да го користи.